Почнувајќи од уцените и притисоците на ниво на вработување, ветувања за вработувања, ветувања за пари, поткуп на гласачите, дали во парични средства или со плаќање на нивните сметки, понатаму злоупотребата на младите и децата и младите е вистински голем проблем, распространета е во сите општини во Република Македонија. Ова е нешто што ќе предизвика исто така долгорочни последици врз земјата и можно е да имаме сериозна безбедносна криза. Практично администрацијата во Република Македонија не работи. Имаме ситуација во која гледаме дека административците на локално, административците на државно ниво, понатаму министрите, министерствата, вработените во министерствата, исто така се вклучени во оваа изборна трка на локално ниво, што на некој начин ни покажува дека ова се сѐ само не локални избори, а секако дека е кршење и на изборниот законик и воопшто на сите принципи за демократски и фер избори. Да ги охрабриме граѓанките и граѓаните да гласаат слободно, без притисоци, без да имаат било каков притисок врз нивната слободна волја да гласаат за онаа опција која што најмногу им се допаѓа.